Значи, после предложениот член, во член 1, односно во член 5 од законот, на крајот од текстот се додава нов текст. И текстот ви го прочитав. Значи, на крајот од текстот исто е. Со 1000 евра глоба ќе се казне раководното лице за непочитување на рокот за објавување на квартални финансиски резултати. Со 2000 евра глоба ќе се казне правното лице за непочитување на рокот за објавување на квартални финансиски резултати. Благодарам, почитуван колега, за реплика. Се